Почетокот на новата учебна година е планираната дигитализација во образованието секојдневно пред нова нагорнина. Но тоа не се единствените проблеми на министерката Царовска. До септември ќе мора да најде начин да го смири гневот кај наставниците кои користеа собствени ресурси за како така да одржуваат во живот онлайн наставата. Од синдикатите реагираа дека наставниците кои користеле свои компјутери за настава во новата учебна година нема да мрднат со прст за новите образовни реформи. Дигитализацијата како ја имаат планирано, не сум во целост запознаен, само можам да кажам една работа дека барем со тие што сме во контакт наставници, нема повеќе да носат компјутери од дома за да работат. Нема повеќе да носат средства за работа. Значи, апелирам до и надлежните институции. Како ја планирале наставата да си обезбедат соодветни средства? Во моментов недостасуваат компјутери, лоша струја, да не се осленуваат дека пандемијата беше што беше, ние уште тогаш реагиравме, сега сме многу посилни од тогаш кога реагиравме, расте бројот на членови, и апелираме и кажуваме дека ќе има голема група на наставници што едноставно ќе си го искористат своето право и образот ќе го обелат за да се тргне на анекдота 30 години што велат наставникот све носи цела куќа да однесе. Од Цонг велат дека министерката ги убедувала дека образовните реформи нема да им наштетат на правата на наставниците. Ако реагираме, вели председателот Неделков, ќе не третират како да креираме политика. Апсолутно нема да дозволиме ниту еден работник, без разлика на кое работно место е, да остане без работа заради дигитализација или не знам каква реформа во образованието. Прво е секогаш основно, кога разговараме за некаква реформа, за некакви промени, кои што се неминовни, дали во образование или во други сфери на обществените дејности, неминовно е да има нова едукација, да има ново оспособување на работниците за новите работни предизвици. Бојкот на стартот на новата учебна година најавија и од граѓанската иницијатива «Учебници и настава мора да има», бидејќи министерката Царовска не обрнува внимание на нивните барања и референдумот против законот за учебници.